Юзеф и маньяк. Что? Ивака на маньяк, маньяк! Копипна? Ты си гроз. Я не идам в полиция. Но я ничто не измислувам. Ове ли беше? Куро край нема! Влегов дом. И Найдов ядени недоправено имаше. И баклава. 15 до 12 излезе от дома. И више не се врати. Майка ми е напирана. Тензията нагло расте. Почна обемни потреки. Али си още жива, мрти си наред. Що ще имате, бе? Снимаме за деца, за внуци, да се запише еден ден, да се знае како сме живееле. Казвам ти, душа варила. Триумф. Значи новинар, е обвинен дека врши убиства и утре ден те известува за убиства. Значи навечер убива, Савајле пишува за убиства. Света кожа ми падна мене вака, друга ми никна. Да те утепат без причина некој, е тоа ти е држава. Секој во секое време за секого се знаел. Како може да се удај во кофа?